Новата реалност во пазарните и економските услови наметнати од пандемијата COVID-19 ја наметна потребата земјоделците од Источнопланскиот регион да работат на подобрување на своите дигитални вештини. Преку работилници во 11 општини, тие ќе имаат можност да научат како полесно електронски да аплицираат за субвенции, на време да ги планираат производството и да обезбедат пласман. Невладината организација Јавор од Зрновци во партнерство со граѓанските организации од Источниот плански регион, во рамки на проектот Зголемување на дигитални вештини за земјоделските производители, со цел прилагодување на новонастанатите пазарни и економски услови на работењето, организира работилници во општините со цел земјоделците да се запознаат со дигиталните алатки, навремено планирање на своето производство и пласман и истовремено негово развивање, беше речено на првата работилница организирана во Делчево. Земјоделците се една од најпогодените категории граѓани од пандемијата, а познавањето на дигиталните алатки значително ќе им помогне ефикасно да се справат со предизвикот. Со обуките ќе бидат опфатени над 120 земјоделци од општините од Источниот плански регион. Во рамки на проектот е предвидено и економско јакнење на земјоделците. Најмногу поддршка ќе добијат медарите и млекопроизводителите, за кои ќе се работи на зајакнување на активностите за откуп на нивните производи. Проектот е финансиран од Владата на Република Северна Македонија.